4 uspešne intervencije na srце кај пациенти над 65 годишна возраст без да им се сече градниот кош. За прв пат во Македонија на клиниката за кардиологија, стручен тим на кардиолози со тим на доктори од Црна Гора и Словенија направија интервенција од најнова технологија. Тоа се долгогодишни пациенти на нашата клиника со докажана тешка аортна стеноза, тоа значи дегенерирани залистоци на аорталната валвула кои што не функционираат, и тие, кај тие пациенти е индицирана хирушка замена. Значи, овие пациенти им беше понудено две опции. Една е да се испратат на класична кардиохирушка интервенција, а втора опција е била, ако веќе не ја прифатат таа како прва алтернатива, да одиме на транскатетерска аортална имплантација. После ова интервенција, болесник трети дан иде дома, и он е фактички накнув медлив дана способен да се врати умало на живот. Након кардиохирушка интервенција, ако е у добра кондиција и млад човек, он тек после 2 месеца може да се враќа полако у нормален живот. Голем значај за пациентите кои имаат срцеви мани, особено за оние кои се неоперабилни, че голема можност е да вие како доктор му понудите на пациентот да реши својата срцева мана, бидејќи компликациите се доста лоши од нерешената срцева мана. Четирите операции се со повратни средства од фондот. Професор Кедев објасни дека станува збор за операција што чини 20.000 евра. За нас ќе биде многу важно економски колку може ќе може фондот да не следи во сето ова, меѓутоа за нас е многу важно да можеме ова процедура да им ја понудиме на нашите пациенти. Новата интервенција се применува кај пациенти кои се високо ризични за класична операција.